Во холот на Средното училиште „Перо Наков“ денеска се одржа завршната манифестација по повод Месецот на книгата, организирана од библиотеката „Тане Георгиевски“. На традиционалната манифестација беа доделени награди на учесниците во литературниот и ликовниот конкурс, како и награди за учениците кои што беа дел од општинскиот натпревар „Млади библиотекари“. Првото место го доби ученикот Матео Митевски од Основното училиште „Браќа Миладиновци“ од Куманово и тој ќе ја има таа чест да ја претставува библиотеката на републичкиот натпревар кој ќе се одржи следната година во Кочани. Инаку, што се однесува до активностите, ние оваа година, овој месец го посветивме на книгата. Имавме многу посети од најмалите, значи од дечињата од градинките, имавме посета на ученици од прво до пето одделение, понатаму имавме многу работилници со овие ученици, така да мислам дека на некој начин ги привлековме учениците да ја засакаат книгата. Оваа година имавме една малку поспецифична тема, „Една ноќ во библиотеката“. Се надевам дека со оваа тема ги привлековме учениците да размислуваат, да ја развијат својата имагинација и своите искуства, да кажам, својата фантазија ја пренесат она што се случува во библиотеката ноќе. Така да имаше многу убави состави, многу убава тема, така да се надевам дека ќе им се допадне на сите. Значи, ќе прочитам и творби тука. Што се однесува до ликовниот натпревар, и самите може да видите, значи, имаме многу убави ликовни творби, изложени се тука во холот, така да идни уметници, би можела да кажам. Чест и задоволство е што нашето училиште од страна на библиотеката „Тане Георгиевски“ бевме изберени како домаќини за завршната манифестација за Месецот на книгата. Нашите ученици секако дека зедоа учество и на литературниот конкурс и на ликовниот конкурс и имаат добиено и први, втори и трети места. Активностите по повод Месецот на книгата се реализираа од 15 октомври до 15 ноември годинава.